Штипскиот универзитет одбележува 17 години постоење, од само два факултети во почетокот, Рударско-геолошкиот и Педагошкиот. Универзитетот денес има 12 факултети и 3 академии, ликовна, музичка и филмска, а при тоа се активни повеќе од 70 студентски програми од прв и втор циклус на студии. Угада е универзитет кој во своето 17 годишно постоење се стреми кон воведување и развој на нови технологии, учество во научно-истражувачките текови на светско ниво, креирање иновации, пренос на знаење на студентите и грижа за вработените. Истакна ректорот на Угада Штип, Дијан Мираковски. Значи, отворивме повеќе канали за подршка од аспект на индивидуална финансиска подршка, од аспект на подобри услови за работа, подобро поврзување. Универзитетот има над 400 договори, во моментот работиме на поврзување во Европски универзитетски алијанси. Значи, многу активности поврзани пред се на подобрување на условите на работа на вработените и на научно-истражувачката инфраструктура. Бесплатните студии на Катедрата по македонски јазик и книжевност при Филолошкиот факултет на овој релативно млад универзитет е вложување не само во македонистиката, туку е и гест на алтруизам, рече наградената студентка Сузана Мицева. Јазикот е најживиот дел од нашиот идентитет, каде што се подсетуваме дека за да пиеме од устата на јазикот ќе мораме изворите да ги чуваме чисти, да го почитуваме, да го изучуваме. Во таа насока, она што го прави Универзитетот Гоце Делчев, правејќи ги студиите по македонски јазик целосно бесплатни, е вложување не само во македонистиката и работа врз идентитетот, впрочем како што не насочуваше големиот Горан Стефановски, туку од друга страна е и гест на алтруизам, затоа што студирањето, за жал, се уште е недостапно за многу студенти, чии што семејства не можат да се го дозволат во државата. И понатаму горчлив проблем останува сместувањето на студентите. Од година во година се зголемува бројката на странските студенти кои во најголем дел се од Турција. А ваквиот раст само ја нагласува потребата од изградба на голем студентски дом во центарот на Источна Македонија. Инаку, медицинскиот факултет и понатаму останува како најатрактивен за студентите од државата, но и од странство.